Кирилицата е писмо кое е осмислено во регионот на течението на најголемата река во истокот, Брегалница. При крајот на деветиот век кирилицата е пренесена во Преслав, поконкретно во Преславската книжевна школа од страна на Константин Брегалнички, подоцна Преславски. А за ова сведочат и многуте археолошки наоди од брегалничкиот регион, кои датираат од пред девети век, а се недоволно проучени од сегашните таканаречени експерти како од Македонија, така и од надвор. Тие археолошки наоди денес се наоѓаат во приватните визби на тие што ги откриле и чекаат повторно да ја видат светлината и вистината за македонскиот идентитет и култура. Но зошто младите сѐ помалку ја користат и сѐ почесто ја употребуваат латиницата? За тоа последици секако дека има технологијата и интернетот и напливот на англицизми, но сепак ние како професори по македонски јазик чиниме постојано низ годините напори, па и во иднина верувам дека ќе сториме сѐ да се тоа измени колку што е можно. Технологијата иде напред, но овие смарт помагала за полесно справување со современиот и динамичен живот имаат можност за подесување и на кирилично писмо, што претставува корен и основа за нашата култура и постоење и нормално може да се употребува секојдневно, секогаш и секаде, да се зачува она што го создале нашите предци.